моментално имаме пилоти да ги управуваме сите три авиони. Но ни требаат уште пилоти, затоа што тоа е навистина жив процес кој што бара и обучување, но и бара и ресурси, затоа што веќе одредени пилоти навлегуваат во завршна фаза на својата кариера како како пилоти на леталата, а гледаме дека се многу специфични за управување. Видовме ние несреќен случај пред неколку дена во во нашиот сосед во Грција, така да ни треба дополнителни напори во однос на тоа да имаме континуитет во тоа што сме го имале досега.